Во екот на празничната атмосфера во училиштата и градинките, во Крива Паланка се одржа настан од учениците за учениците. Членовите на музичката паралелка под раководство на професор Лариса Жулина Митовски ги представија своите музички подготовки, изведби на класични дела од светски композитори пред дечињата од централниот клон на детската градинка Детелинка. Ние секоја година во рамки на одбележување на новогодишните празници имаме традиционално соработка со пошироката околина, во кој што контекст спаѓа и соработката со професорката Лариса Жулија Митовска, чии што ученици доаѓаат кај нас и со својата музика се обидуваат да ги разубават нашите празници кај нашите најмали и најмили дечиња. Се радуваат ли дечињата на На дечињата им е многу интересно и уште за време на пробите, кога ја слушнаа музиката, ние бевме на доречок, тие веднаш почнаа да се брануваат и да се движат во тактот на музиката. За нив е ова едно своевидно доживување во позитивна смисла, секако. И секако уште од мали нозе ги учиме на култура, на различни видови на музика, слушаат, се интересираат и така. Настапот на младите музичари е симбиоза на полугодишниот труд во рамки на наставата по музичко образование и предвестие на големиот новогодишен концерт со кој ќе се представат пред целокупната кривопаланечка јавност, закажан за 28 декември во Национална установа Центар за култура Крива Паланка со почеток во 18 часот.